povod za ovoj presi najavan sam je projektor na civilu Freedom Caravan, koji što će se realizira u 30 na opštini u Makedoniji u sljedećih 3 meseci so podrška na USAID. Stanova zbor za jedan multimedijalni projekt koji što treba da obuhvati da animira golem del od mladata publika, no i svite građani, koji što se zalagat i koji što se borci za zaštita na čovjekovite prava i slobodi. Čovjekovi prava i slobodi osite svoje pojavnosti. Токму тоа е целта на Freedom Caravan. Значи, сите општини преку гласот на уметниците, преку гласот на актерите, музичарите и пејачите, преку нивната ангажирана уметност, да ги анимираме граѓаните, да го зајакнеме овој процес на човекови права. Како ќе се одбиваат активностите? Хепенинг, еден вид се прави или некои други мани? Каде, во кои градови, колку? Значи, еден од градовите во кои што се одржуваат денеска пресконференција, е Прилеп, во исто време денеска во овој момент се одржуваат конференции во Тетово и Костромица, а синоќа во Скопје Цивил Центар за Слобода го промовираше на голема врата овој проект преку еден мултимедијален настан кој што се одржа во Менада. Следниве месеци, значи со однапред дефинирана агенда во повеќе општини, меѓу и во Прилеп, ќе се одржуваат настани, посети на општините и градовите, средби, разговори со граѓаните, но во исто време, како што реков, и со групи, пејачи, сликари, просликари, со граѓани кои што ќе присуствуваат на работилници, сликарски работилници, на воркшопови, ќе присуствуваат во исто време и граѓани кои што ќе ја презентираат слободната мисла, заложници, поборци за слободната мисла, на кои што, значи, ќе се подпикне овој процес на давање, на изразување на своето право на глас, своето право на слобода, своето човечко право во сите појавности. Станува збор исклучиво за мултимедијални настани. Дополнително кога ви се организира овој Прилеп, ќе ве информираме секако. Меѓутоа, според од сега, најавен еден настан, кој што ќе се одржи во текот на август. Предходно, пред големиот настан, кој што подразбира една забава повеќе часов на со целовечерни концерти на музички групи, кои што ќе ги анимираат актерите, сликарите, уметниците на локално ниво, значи од нашиот град и од соседните општини, ќе бидат присутни граѓани и млади луѓе од соседните општини, ќе присуствуваат на еден таков настан, мултимедијален, во кој што, како што реков, ќе може, ќе се пренесуваат пораките за слобода, пораките за заштита на човековите права, со цел да се поттикне едноставно тој процес на слободно изразување, на слободно говорење, на слободна мисла, процес на изразување, на слободата во сите својавности, пред се, во аспект на